Ученици од Штипското средно медицинско училиште им помагаат на старите, изнемоштени лица и лица со хендикеп. Денес учениците им помагаа на лицето со оштетен вид. Во соработка со Штипскиот Црвен крст им донираа пакети со облека и други неопходни предмети за домаќинството. Ова се вообичаени неделни посети кои што ги прават средношколци од средното медицинско, како, нели, идни медицински лица, и тие на некој начин се персонални асистенти на слепите лица кои што живеат во Штип и во околината. Освен помошта на оваа категорија на лица во смисла за набавка на потребните прехрамбени намирници, тие им помагаат и во други работи. Во претходните неколку недели ние постојано одиме кај слепите лица, им пружаме соодветна грижа и нега, им купуваме она што им е потребно за секојдневниот живот. Ние исто така им правиме друштво на овие лица. Лицата на кои им е потребна ваква помош се задоволни од работата на учениците волонтери. Мощне ми го олеснува животот понатака и затоа што имам контрола на здравјето со помош на нив. Од овдешното здружение на слепите лица се благодарни за овој хуман гест како на учениците, така и на Црвениот крст. Ваква помош се пружа уште на две лица сега моментално. Се надеваме дека во иднина соработка ќе продолжи кај повеќе луѓе. Ваквата активност е во рамките на проектот Клиника на хумани вредности, што се реализира во рамките на Националната програма на Црвениот крст, во акцијата за промоција на хумани вредности.